низ многу примери се потврди онаа девиза дека криминалот се исплати. Па дури и во судски процеси кои што има одредена завршница, ние видовме дека животот понатака продолжи и тоа продолжи, да речам, релативно добро. Според мене вистината е преценета работа. Од секогаш човекот сакал повеќе да слуша приказни, отколку да ја слушне вистината. Кои според вас професии ќе бидат први на удар со воведувањето на вештачката интелигенција? Во сите професии ќе има удел, некои ќе бидат целосно заменети, а некои ќе бидат како помош на човекот при сето тоа. Многу карактеристично за Трамп е тоа што одлуките ги носи врз основа и на одредени свои лични преференции, што е еден невообичаен начин на делување кога станува збор за американската политика. Таа кинематографија која беше оригинална и препознатлива, врв на таа препознатливост се делата на Столе Попов и Милчо Манчевски, така ли? Повеќе не постои, затоа што во последните 20 години Македонија, како дел од европската идеја за кинематографија, влезе во водата на нарачки. Дали може со дигитализацијата да помогне во сузбивањето или во најмала рака намалувањето на корупцијата? О, да, тоа е прво и основно нешто. Значи, треба да се дигитализираат сите процеси, практично, што повеќе да се елиминира човечкиот фактор. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.